Колку повиците за обединување ќе ги убедат граѓаните да излезат во недела на гласање. Главната битка за Скопје за власта значи за гарантирана стабилност на централно и локално ниво, а за опозицијата мотив плюс за формирање на ново парламентарно мнозинство. По најавите дека ќе се повлече од премиерската функција, доколку Шилегов изгуби во главниот град, лидерот на СДСМ Заев вели дека целта е да успее мобилизацијата и да се зголеми излезноста во вториот круг. Како и многу други луѓе, така и јас во мојата политичка кариера минувам тешки периоди. Но секој пат сум бил рационален, одмерен, знам да пресметам што тоа значи, како значи. Целта на ваквиот наратив после првиот изборен круг е да повикам на мобилизација. На одговорност на граѓаните не е нешто одговорност пред системот, пред државата, одговорност пред себе, пред својот град, пред својата татковина, затоа што изборите профилираат правец на движење на државата. А дома кога седиме, ништо не помагаме. Впрочем, одмагаме. На масовна излезност денеска од Кочани повика и председателот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски. Тој оценува дека владеачките партии СДСМ и ДУИ водат црна кампања против ВМРО-ДПМН поради недостаток од проекти за граѓаните. Мојата порака е дека со останување дома, тие ќе мислат дека тоа што досега го работеле било исправно и дека на тој начин повторно успеале да не излажат и дека на тој начин ќе продолжат и понатаму да ја распродаваат и пљачкаат нашата Македонија и народот на Македонија, народот на Кочен. Ако забележите во оваа кампања, тие или зборуваат за минатото, не враќаат 10 години наназад, или помеѓу двата круга гледате дека само на црната кампања се фокусирани. Тие нека продолжат да одираат ниско, колку пониско тие одираат, ние толку повисоко ќе се креваме. Во гостиварско Форино синоќа лидерот на ДУ Али Ахмети рече дека гласачите не треба да дозволат поддршката на ВМРО-ДПМН за таравари од Алијанса за албанците да биде одлучувачка. Од партијата веќе најавија дека и диаспората само иницијативно се организирала со авиони и автобуси во недела да му дадат поддршка на Фатмир Дехари во Кичево, кој е во трка со Александар Јовановски од ВМРО-ДПМН. Од албанските политички партии подршка за Дуи и Ахмети ќе добие само од ДПА на Мендух Тачи. Владеачката Беса ќе ги здружи силите со Алијанса за албанците во Тетово и Гостивар, како што најавија, со единствена цел да се порази Дуи. Алтернатива на Африм Гаши пак одлучи да не подржи ниту една партија од власта.